Туку ја организираме за да го изразиме нашиот протест против нетранспарентното водење на постапката за донесување на овој предлог закон. Имено, зборуваме за закон кој што од самиот негов наслов произлегува дека го опфаќа целото граѓанство. Значи, зборуваме за закон кој утврдува граѓанска одговорност за искажана навреда и клевета. Во кој случај Собранието на Република Македонија, согласно деловникот, имаше можност после првото читање да организира јавна дискусија, да формира матично тело, работно тело кое што ќе ги информираше сите граѓани, институции, граѓански организации, синдикати и други субјекти за содржината на законот. Тоа не се случи, со тоа се скуси просторот и можноста на граѓанскиот сектор да ги истакне своите коментари и забелешки. Сметаме дека ваквиот начин на постапување ќе има големи реперкусии, со оглед на тоа дека станува збор за закон кој што директно ја тангира слободата на изразување.